Почитувани, во една правна држава со воспоставен уставен поредок, со јасно регулирани норми на однесување и независна судска власт, која ги штити правата на сите граѓани, без оглед на партиската, верската и етничката припадност, дали истите се соросоиди, кодоши, аболицирани политичари, организирањето на било какви протести и против највисоките судски органи е недозволиво и представува директно мешање во работата на истите. Заради тоа, ПОДЕМ е против организирање на овие протести. Уставниот суд е орган која штити уставноста и законитоста во Република Македонија. Во таа насока представува гаранција за остварување на човековите права во земјата. Основните атрибути на судскиот систем се самостојноста и независноста, организирањето на протестите како начин на вршење на притисок од страна на опозицијата директно влијае врз независноста и објективноста во одлучувањето на Уставниот суд и секако може да се смета за нарушување на целокупниот уставен поредок. ПОДЕМ им порачува на сите политички партии, здруженија на граѓани и останати чинители во обшеството, наместо својата енергија да ја вложуваат во организирање на протести против институциите на една самостојна и суверена држава. Истата таа енергија да ја употребат за соочување со бегалската криза и за чувување на безбедноста на државата. Додека пак на сите политички партии им порачува да работат на своите програмски активности за престојните избори со цел да им се понуди подобра иднина на граѓаните на Република Македонија и стабилна држава во која нема да постои мешање во судската власт.